Почитувани граѓани, крајно неодговорно е однесувањето на градоначалникот на Гази Баба од ВМРО-ДПМНЕ. Среде најголема енергетска и економска криза, градоначалникот Бобан Стевковски, наместо за граѓаните, 160.000 евра расипнички ги троши на партиски вработувања. Тоа е вистинското безобразно лице на најбогатата партија во Европа, во која нема никаква промена од времето на режимот. Не е избран градоначалникот на ВМРО-ДПМНЕ да не работи ништо, а општинските пари на граѓаните вака да ги расфрла на партиски вработувања. 160.000 евра од општинскиот буџет се големи пари за Гази Баба. Со нив може да им се помогне на граѓаните на Гази Баба, може да се финансираат многу проекти, може да му се помогне на јавното претпријатие во општина Гази Баба. Како советничка група на СДСМ бараме од градоначалникот на ВМРО-ДПМНЕ Бобан Стевковски да престане со расфрлањето на народните пари. Наместо расфрлање на 160.000 евра за партиски вработувања, СДСМ му предлага на Стевковски парите да се пренаменат за решавање на еден од овие четири проблеми на граѓаните на Гази Баба. Еден. Изградба на филтер станици за вода во населените места Булачани и Виниче. Два. Изградба на игралишто за фудбал и кошарка во населба Хиподром. Три. Да се вложи во нова механизација за општинското јавно претпријатие. И четири. Изградба на барем една монтажна катна гаража во автокоманда. Вака е одговорно, вака е правилно во време на најголема енергетска и економска криза. Еве му шанса на градоначалникот Стевковски од ВМРО-ДПМНЕ да му каже не на Мицкоски и наместо расипнички и неодговорно однесување да покаже одговорност во време на криза. Ви благодарам.